Benjamin Hadžinaumov. Веќе на самиот почеток, неопходно е да се потенцира дека сликарството на Венјамин Хаджинаумов не подлежи на класичен тип на ликовни анализи, дека кај него нема усвоен стил, дека неговото сликарство бележи често рапидни и радикални менувања. Едновремено, треба да се истакне и фактот дека во контекстот на сликарството на Венјамин Хаджинаумов е многу тешко да се говори за некаква условна, доминантна тематска определба. Неговото сликарство варира од историски и религиозни, преку урбани, надреални, езотерични теми, во зависност од моментните преокупации на уметникот, и тоа не само во сликарството. Постакадемскиот период во сликарството на Венјамин Хаджинаумов главно е насочен кон експериментирањето, истражувањето, во насоките на реалистичкото сликарство, но и потенцирано во насоката на елаборација на абстрактни и асоциативни форми и содржини, тематски сврзани претежно со урбаната средина, урбаните пејзажи или космополиси и конструкции, како што ги нарекуваше уметникот. Така во овие дела Хаджинаумов го истражува тродимензионалниот простор на сликата, преку артикулацијата, комбинациите на хоризонтални и вертикални сликани плохи и површини, линии групирани во форми и така натаму. Тоа се претежно лирски интонирани дела, колористички и медитерански, меки, воздушести, транспарентни и особено впечатливо организирани и изведени. Интеракцијата на линиите, плохите, на формите, наспроти генералната лирска нота, навестуваат и конфликтни енергии, што се движат во спротивни насоки, динамични, спротивставени, судрувачки. Покрај урбаните пейзажи, кои што во голема мера генерално се доближуваат до абстракцијата, односно лирската абстракција, постакадемскиот период се карактеризира и со подеднаков интерес на уметникот за пореалистички пристап, за портретот и особено за женската фигура, односно женскиот акт. Во текот на 80-тите години на минатиот век, забележливо е подоминантното скршнување во насоката на метафорични, историски, но и лични, интимни теми и композиции. Соодветно на тоа, се менува и начинот на сликање во полза на реалистичкиот третман, сообразен со тематските модификации. Она што е евидентно од малкуте останати вакви дела од овој период е фактот што уметникот подеднакво внимание посветува на вкупниот имидж на делото, значи не само на сликата, градејќи специфични рамови и асамблажи, вметнувајќи украси од ковано железо и бакар, што самиот ги изработувал. Покрај делата со лична, јасна конотација интимни исповеди, особено е изразен интересот за историјата на Македонија, како на пример делата Македонска апокалипса и Македонска молитва, вистинско мало ремек дело на Хаджинаумов. Последната деценија на 20-тиот век и почетокот на новиот милениум за сликарството на Венјамин Хаджинаумов беспоговорно представуваат синтеза на стекнатите искуства и дефинитивно целосно раскрилување на сите творечки потенцијали. Неговото сликарство во овој период главно се развива во три носечки правци. Прво, тоа се дела со нагласено реалистички третман, работени во серии, односно циклуси, како циклусот «Рацете говорат», каде особено доаѓа до израз
Цртачко то, односно сликарско то мајсторство на Хаџинаумов, познавањето на анатомијата, грижата за деталот и слично. Едновремено, Хаџинаумов паралелно работи на вечната за него тема «Жена», навраќајки се на некои историски, неовизантиски, ренесансни образци, Богородица, жена мајка на Вселената, жената како символ на вечноста. Овие дела се типични примери на неовизантиската или неоренесансната идеја која што уметникот ја развивал во овој период. Во известна смисла, овие дела изгледаат дури атипично во однос на останатите фигурации, меки, топли, лирски интонирани, езотерични визии, известна обшта благост и вонземна продуховеност. Особено во овие дела доаѓа до израз тенденцијата кон синтезата на старото и современото, кон класичната модулација и пластичност, тежнанието кон вонвременска перфекција. Сепак, носечки дел во овој период е обемниот циклус на полуабстрактни и абстрактни конструктивистички и символистички дела. Највпечатлив дел од неговото сликарство во овој период. Од средината на 90-тите и наваму, особено доаѓа до израз раскушниот сликарски талент на Хаџинаумов, неговите познавања и експериментирања со композицијата, хармонијата, колоритот. Во овие дела се повеќе се открива и идејата за избалансирано повеќе планско загадочно сликарство, навметнати мистични знаци и символи или фигуративни елементи, најчесто човечки фигури и ликови, натенствени односи и содржини скриени зад првиот план. А во овој контекст треба да се цитира една мисла на Хаџинаумов кој вели: «Кога сликам, јас решавам проблеми, а не создавам уметност». И во известна смисла, тоа речиси најдобар квалификатив за неговото сликарство во овој период, каде тој анализира и конструира, синтетизира и структурира, посочува сигнализирани символи и знаци, пренесува скриени пораки и нуди на вистина огромна енергија. И колку на прв поглед да изгледаат раздвижено абстрактни, тие всушност се сосема конкретни, јасно фигурални и буквално внурнати во виорни емотивни состојби. Целата структура на овие дела, нивната знаковна и символична игра, што перманентно се проткајува низ абстрактното милие, на мигови добива програмска конкретност, достапна само за посветените. Во овие дела на Венко, како да е раскажан цел еден филозофски концепт на животот, како возвишување, страдање, екзалтација, немир, соништа. Ни сликите дефилираат состојби и значења, светлини и импресивни чувствени експлозии, загадочни маски, тескоби и лути битки, мигновни просветлувања и душовен лет. Или, согледано во целина, а не можејќи да го сместиме во некоја од препознатливите стилски фиоки, може би најсоодветно е искажувањето на доктор Оливер Фриджиери за сликарството на Хаџинаумов, кој вели: «Широчината на духот му гарантира со голем успех да се покаже и кога се задржува на само чисто ликовни решенија и кога разоткрива проблеми и нуди фантастични варијанти на разрешување. Притоа, тој не се оптоварува да изгради препознатлив ракопис, постојано истражува и експериментира. Тешко е досеглив, постојано разноврсен во материјал, во техника и во израз, но насекаде многу вешт и успешен. Тој стои постојано филозофски медитативен».